Статистиката, а не СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ ја кажуваат вистината за животот во источниот регион, порача денес Граѓанско-демократската унија на пресконференција. После 28 години манипулации и лаги од партиите близначки СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, статистиката ја обелодени вистината. Источниот регион е длабоко на дното со просечна плата од 18.633 денари, што е за речиси 10.000 денари пониска од Скопскиот регион со рекордните 28.125 денари. Полошкиот регион со своите 22.625 денари е со 4.000 денари подобро платен од нашиот. Ако ДУИ може да се пофали со фактот дека регионот во кој тие се апсолутни политички хегемони е втор по висина на плата и прв по богатство во Македонија, тогаш со што ќе не лажат и ќе се фалат на следните избори во верниот исток, близнаците ДПМНЕ и СДСМ? За наша огромна жал, нашиот регион, благодарение на катастрофалните политики на сите власти досега, водени од СДСМ и ДПМНЕ, единствено прв во невработеноста, прв со бројот на трајно иселените од родниот крај, а исто така и со сезонските работници, кои се мачат низ Европа за да си ги прехранат семејствата.